Да, тоа е една лоша работа. Мислам дека дури и некако се избегнува темата што ќе се случува во Македонија есента и зимата, кои што ќе дојдат побрзо од што мислиме. Грејна сезона почнува некаде за два месеци од денес. Ситуацијата е катастрофална. Цените на енергенсите одат исклучително високо и ништо не се прави од страна на власта да се колку толку ублажи тој удар. Дополнително затоа што буџетот е празен, а празен е заради лоши економски политики, заради криминал и корупција, го прават најлошото можно, а тоа е да се удри по џебот на граѓаните и претпријатијата повторно, односно да се зголемат даноците. Ќе кажам јасно и директно, ВМРО-ДПМНЕ е за ниски даноци и не само што е против зголемување на даноци, туку и за кратење на постојните даноци, затоа што сметаме дека најдобар начин да се развива бизнисот е да му се остави слобода, да му се остави рамен терен за игра и во исто време да има ниско оданочување, како би можеле средствата да се употребуваат за развој, за нови производи и за нови работни места.